Денес во просториите на општина Кавадарци пристигна четири идејни решенија по однос на јавниот конкурс кој што беше објавен на 16 март и кој што согласно законскиот рок траеше до вчера, 17 април. За јавниот конкурс за идејно решение за подигање на 12 бисти посветени на 12 деваташки другари пристигнаа четири идејни решенија, додека за јавниот конкурс архитектонско здание спомен соба, музеј, за посветен на 12 деца пристигна само еден идеен проект. Денес одборот заседаваше, направи разгледување и евалуација на пристигнатите идејни решенија и консензуално ги утврдивме првите три награди, кои што, впрочем, беа и дел од јавниот конкурс. Трета награда за идејно решение за 12 деца доби под шифра Мајка Македонска од автори скулптори Елена Дуковска и скулптор професор магистер Дарко Дуковски, кои согласно јавниот конкурс добиваат 8000 денара како трета награда. Втората награда ја доби шифра Пластелин и прва награда доби шифра 2210Ц. Станува збор за правно лице Иноварте Доел Кавадарци, со управител Димитар Самарџиев, скулптор од Кавадарци. Понатаму постапката продолжува. Наградите ќе бидат доделени согласно законот 30 дена и ќе бидат објавени во службените гласила во Република Македонија. Во врска со јавниот конкурс за избор на идејно решение, архитектонски монтажен објект спомен соба, пристигна само една понуда со шифра Рејкјавик, која што всушност со консензус од страна на одборот беше избрана за прво место, значи станува збор за Ванчо Недев, магистар по архитектура од Кавадарци.